Ке пробаме ли кајси и годинава и ке има ли доволно рот од праски, цреши и вишни? Ова се прашањата кои секоја година во пролет ги мачат земјоделците. Со последните најави за новиот влажен и студен брен кој ќе не зафати од понеделник па се до четврток, загрижеността на земјоделците за расцветаните овошки е уште поголема. Поголема промена на времето се очекува во понеделник, кога под влијание на нов влажен и постуден брен ќе има врнежи од дожд кои попладне на повеќе места ќе бидат и пообилни. Ова заладување ќе проложи и во следните денови, со тоа што во вторник ќе дува и засилен ветер од северен правец, утринските температури на место ќе се спуштат и под нулата, додека дневните ќе бидат беззначителни промени, ќе се движат некаде во интервалот 3 до 12 степени. И агрометролозите, студениот бран кој ќе не зафати, го оценуваат како неповолен. Ако минатата недела студените утра кратко се задржа и ветерот помогна да нема сериозни оштетувања кај цветовите на овошките, за оваа недела опасноста е поголема, но се ќе зависи од тоа дали ќе се задржи облачноста или ќе се разведри по дождот, со што и минусните температури стануваат вистински проблем. Ваквите температури во овој период се непожелни и не се добри, бидејќи сепак се наоѓаат овошките, посебно овошките, во едни понапредни фази на развој, а тоа значи дека имаме и заметнување на плод, каде издржливоста нивна во таквата фаза е минус 1,2 до минус 2 степени Целзиусови. Пониски температури од тие веќе причинуваат оштетување. Според мерењата на УХМР, 30-годишниот просек за појава на пролетен мраз истекува на 9 април, што покажува дека овој студ и опасноста од штети не се невообичаени за нашето климатско поднебје. Преклани заради ваквите мрзнења, цело лето имаше недостиг од кајси, а драстично беше намален и родот од праски од поранострасните сорти, што се одрази и на цените на овие овошни видови на пазарите.